Псалм 79 според православниот превод, а Псалм 80 според останатите преводи. Пастиру Израилев, послушај. Ти кој го водиш Јосиф како стадо, кој седиш над херувимите, заблескај. Пред Ефрем, Венијамин и Манасија, издигни ја славата своја и дојди да не спасиш. Боже, поврати не, нека светне лицето Твое и ние ќе се спасиме. Господи Боже на силите, до кога ќе бидеш гневен на молитвата од слугите Твои? Ќе ги храниш ли со леб од солзи и напојуваш со солзи изобилно? Не направи показ за кавги меѓу нашите соседи, и нашите непријатели ни се смеат. Господи Боже на силите, поврати не, нека светне лицето Твое и ние ќе се спасиме. Ти ја принесе од Египет лозата, ги изгони народите и ја посади. Исчисти за неа место и ги зацврсти корењата нејзини. И таа ја исполни земјата. Горите се покрија од сенката нејзина и гранките ѝ се како кедрови моќни. Таа пушти гранки до морето и ластари до реката. Зошто ја сруши нејзината ограда, па да ја берат сите што минуваат по патот? Горскиот вепар ја подгризува и полската ѕверка ја јаде. Боже на силите, сврти се, погледај од небесата и види го и посети го ова лозје. И утврди го она што го посади десницата Твоја. Погледај на синот што си го одгледал за себе. Тоа е со оган обгорено и раскопано. Од страв пред Твоето лице нека пропаднат. Твојата десница нека биде над човекот на Твојата десница, синот кого си го одгледал за себе. А ние нема да отстапиме од Тебе. Оживеј не, и ние ќе го призиваме Твоето име. Господи Боже на силите, поврати не, нека свети лицето Твое и ние ќе се спасиме.